Почитувани студенти, во младите е иднината. Не е само мисла која треба да остане запишана. Тоа е идеал кој го остваруваме. Се грижиме за младите кои ни се потребни за да можеме и во иднина да ја гарантираме одбраната на нашата држава. Навремено планираме и создаваме механизми за поддршка токму на младите. На 3 ноември распишавме конкурс за стипендирање на студенти од Република Северна Македонија кои се образуваат во областите кои се критична специјалност за армијата. Нудиме можност за стипендирање со средства во висина од 30 до 80% од просечната плата во државата, во зависност од студиската година, а по вашето завршување на образованието, вие ќе бидете во редовен работен однос во Министерството. Конкурсот е отворен за сите студенти во Северна Македонија во следните специјалности: систем инженери за информатичка технологија, систем инженери за база на податоци, инженер за IT безбедност, геопросторна поддршка, геодезија, геотехничко инженерство, географско информационен систем, метеорологија, доктор на медицина, РТГ техничар, конструкција, мотор и системи на воздухоплови, инструменти, радиорадарска и електроопрема на воздухоплови. Свесни дека поддршката додека студирате е најважна, Министерството за одбрана и Македонската армија ги отворија вратите за вас. Ве повикувам да се пријавите на конкурсот.